Господь Овелін, сказали мощі за Оварска, за своїме воєнно прашення, за ваше мислення, розмислування, за Оварска. Сега? Да. Айде на бързинка, айде. Ако може. Кажете, що ви інтересує. Се однесу за ова председател Фіванов, що ізяви за дека би розмислили, би прифатили се ова за Република Скопје, така позитивно би розмислили. Има збунувачко овдека во диаспорава. Кој е вашиот став за ова врска со тоа? Значи, не е ништо збунувачко, освен ако не сте следеле како течеше историјатот на спорот со Грција. Овој предлог за, како се вика, политичка одредница или одредница неутрална за име кое би било за алтернативна употреба во меѓународни организации или, еве така да речам, најнародски, за прекар, официализиран прекар на нашето име, Република Македонија во заграда Скопје или Цртичка Скопје, беше пласиран уште 93-та година. Добро. И македонскиот парламент тогаш го одби. Значи, тоа не се работи за ваше 93-та година, сега не ми поправат, јас знам. Значи, не се работи за име на државата, за официјално име на државата, се работи за двојна формула. Двојна формула мора да знаат сите, дека 99% од државите имаат по две, три, па и по повеќе имиња за меѓународна комуникација. И европските држави, и другите држави. Значи, тоа се работи за прекар, кој се користи во одредени политички организации. Дали тоа... Регионални или свести. Да. Не значи тоа дека... Значи, ова што кажал Ѓорги Иванов не е ништо ново, се работи за двојна формула. Тоа е компромис кој Македонија се нафатила, сега ние не говориме дали е тоа праведно или не, се нафатила дека ќе разговара за евентуално да најдеме уште едно име кое би било прифатливо за Грција. Или евентуално за организација каде што Грција, еве да речеме, може да има пресуден глас. Не се работи за промена на име. Ако се не би требало ни диаспора, ни никој да биде збунет. Не, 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 само момент. Ако се прифати, например, тоа сега ново име, ако се прифати во обединение... Не е тоа ново име, сега, извинувам, морам да ви интервенирам. Значи, вие сте новинар, мора да знаете, не е тоа ново име. Па, ако... Името е Република Македонија. Ако се прифати за одредени употреби во одредени организации за комуникација правна со Грција, тоа значи алтернативен или како да ви речам прекар. Прекар на државата, за да може вашата пошта државна да стигне на одредена адреса или за да можете како држава да комуницирате со држава која има проблем со вашето име, природно име. Тоа не е ново име. Добро, тој прекар ако биде во Обединетите нации, нели тоа ќе биде и официјално име? Не. Официјалното име останува Република Македонија. Земјите кои имаат проблем со вашето официјално име ќе ви се обраќаат со прекарот. Република Македонија во заграда Скопје. Што е овдека суштината на проблемот? Суштината е дека ако ова име, да речеме, ако се прифати Република Македонија во заграда Скопје, или, еве, некое друго име да ви дам за пример, Европска република Македонија или не знам што ја знам западна или Евроатлантска република Македонија не ви го менува ни мето ни идентитетот на главниот народ или како се вика на новинскиот народ. Но доколку прифатите име за севкупна употреба како што нудат грците или име со географска одредница, тоа значи дека си го менувате и идентитетот, и народот, и официјалното име.
Ова сега за која вие ме прашувате, ви кажувам, не ви го менувам ни името на државата, ни името на народот, ни името на историјата, ни на јазикот, ни на културата, ни ништо. Значи, ние говориме за прекар. Еве, ја не знам сега вие како се викате, али дома веројатно ве викаат некако. Тоа не значи дека некој ви го сменил името. Да, ама, пак, пак ќе речам, ако тој прекар биде во Обединетите нации, по, например, под прекарот ако бидеме примени во Обединетите нации, нели автоматски... Не, нема да бидете. Ама вие, изгледа, не разбирате. Нема да бидете примени во Обединети нации со прекар. Вие сте примени и ќе бидете примени кога ќе заврши овој спор со своето официјално име. Но ќе имате и уште едно кое ќе го користат земји кои имаат проблем со вашето официјално име. Да речеме, Грција има 4 имиња. Во Обединети нации таа се вика Република Грција, но има и прекар Хеленска република. Има уште едно име за своја употреба која се вика Елада. Значи, не знам дали ги гледате, а сегде во светот таа сама себе, значи официјалното име и е Грис. Нема ни републик, ни ништо. Франција. Англосаксонците ја викаат Франс. Самата се вика во таа, како се вика, франкофонска лига, Пейба. Да. Значи, како да ви кажам, имате по неколку имиња, но официјалното име вас ви останува, вие во Обединети нации ќе бидете после спорот примени како Република Македонија. Ама имате и алтернативно име или прекар. Тој ќе го користи Грција или, не знам, некоја организација како Европска Унија, ама имате и во билатерална комуникација 130 земји кои си разговараат со вас, со вашето име. А што ако, пак ќе речем, ако Обединетите нации и НАТО, например, не дозволат да сте примени под уставното име, туку под прекарот? Значи, вака, сега, прво да ви кажам како го поставувате прашање. Прво, Обединети нации не можат да не дозволат. Тоа не е прашање на Обединети нации, бидејќи има таму повелба на Обединети нации и она не може да не дозволат. Па како сте под фирум до сега? Она треба да го реши проблемот Совет за безбедност, да обврзал со Грција да разговарате и да си стеглате разликите. И она ќе го поштува вашиот договор. Она не може да не дозволи. НАТО, од друга страна, е регионална организација, политичка организација, која може да си направи свој избор. И не е тоа исто во тежина. Значи, регионална организација може да биде и, не знам, некоја, еве, пацифичка организација, која ќе донесе некоја друга одлука. Но она мора да ви го почитува правото на само избор. Вие сте таа земја, а она ќе одлучи дали ќе ви се обраќа со вашето природно име или ќе си го избере прекарот со кој ќе ви праќа пошта. Пошта, разбирате, комуникација. А дали грците да го... Да, само момент. Грците ние знаеме дека никогаш нема да припада. Не, ама дали грците ќе имат исто ексклузивно право на Македонија, македонска историја, македонски јазик и све? Не може, они немаат ни таков народ, ни таков јазик, ни ништо немаат. Они таква ексклузивност немале и нема да имаат. Однека се работи за сосема друга работа. А македонците од Егејска Македонија? Што? Македонците од Егејска Македонија, шо прекрчиме? Па таа е борба за човекови права и слободи. Таа не завршува со оваа борба со името. За човекови права и слободи се борат и аборигините се уште во Австралија, и индијанците во Америка, и во курдите во Турција, и македонците во Грција, Бугарија и Албанија, и да не ви кажам уште јадници народи. Значи, тоа е друго, тоа е значи македонците во Егејска Македонија друг прекрчиме, така?
Каков прекар? Ама вие сега јас ми зборувам за име, вие ми зборувате за име на народ. Народот останува македонски. Јазикот останува македонски. Борбата е прекарот да не стане име. Прекар е прекар. Прекар е официјално име со кое некоја организација, бидејќи не сака да ме признае сега за сега, сака да го користи. Значи тоа е замена на референцата фирум, значи. Па целата борба е тоа што ние сакаме замена, бидејќи сме се согласиле као слаба држава, 93-та сме се согласиле да разговараме за овие разлики, ние сакаме на тоа да остане. А грците се обидуваат со своите поддржувачи тоа да стане единствено и официјално. Тоа е всушност причината за оваа политичка борба. Дали е можно после сите држави да се свртат и да не викат под прекарот? Не може. Не може. Како не може? Која гарантија? Освен ако ние сами да се согласиме на грчка игра, не може. Па, например, ево како до сега некој што саке да не викат под фирум, тогаш ќе не викат под прекарот. Не, и сите да се сменат. И овие што не ме признат. Може да се обидат да не викаат времено под фирум. Ама тоа не вие официјално име. Да беше до сега никој немаше да не праша, нели? Немаше да има ни преговори. Овде кај е суштината во тоа дали ние ке се согласиме на промена на идентитет. Ние не се согласуваме колку што гледате и колку што знаете. Ние не подпишуваме таква работа. Ние викаме компромис. Компромис. Ова значи. А од кога почна? Ако не сакаш да имаш проблем, ако не сакаш мене да ме именуваш, онда ја ќе ти кажам каков прекар сакам да имам. Не ти каков сакаш да ми даеш, туку каков прекар јас ќе си давам, ќе ти дозволам да имам. Кој нема да ме загрози, кој нема да ништо да ми направи мене. И ви реков, земете, отворете го, како се вика, регистарот на држави во Обединети нации, ќе видите дека 95% држави имаат по 2-3, па и 4-5 имиња за комуникација, бидејќи ние немаме уникатен проблем. Уникатен е само во едно, дека некоја држава бара од мене ја сама да се обезименам. Инаку, илјадници, стотици држави имаат проблем со своите соседи, со... Не можеме ние да дозволиме некој да ни наметне ние самите да се самоубиеме. Инаку прекар да имам уште еден, Република Македонија во заграда Скопје, тоа значи главен капитал сити, тоа ништо не ми значи. Крсија нека ми праќа пошта во Македонија со таа адрес. Нели порано се зборуваше било која додавка е промена на името? Добавка од географски карактер, ако измеѓу Република и Македонија ставите било кој збор, ви го менува идентитетот и името. Ако ставите збор описен на крајот кој Македонија или пред Република, не ви менува ништо. Со здраве, нека со здраве да си го носиме, само тоа ќе речеме, ништо друго. Ама нема друго име, ние си имаме Република Македонија, не се менува името. Ќе видите што ќе видите. Там. Ако сега види, ако разговарате вака аматерски, ќе ви биде што сакате да ви биде. Ако сакате да слушнете што ви се кажува суштински, јас ова што ви го кажувам е суштински. Вие сакате да извлечете заклучок кој не стои. Ама тоа е затоа што очигледно проблематиката ја посматрате, не знам како. Јас ви ја кажувам како 20 години со ова се занимавам. Нема проблем. Благодариме за изјавата. Голем поздрав, се слушаме. Поздрав и од мене. Се најде.